Средното техничко училиште во Гостивар во септември ќе ги пречека учениците во обновен објект. Станува збор за проект тежок над 380.000 евра, со кој ќе се реновира една од училишните згради. Работите се веќе започнати, а реконструкцијата ќе се изведува во три фази. Финансиските средства се обезбедени преку Министерството за образование. Ќе се реновираат сите училници со нови прозорци, врати, подови, холот и влезот во училиштето, тоалетите за учениците и наставниот кадар. Целосно ќе се реновира спортската сала, сооблекувалните, тоалетите и туш кабините во истата. Ќе бидат целосно реновирани канцелариите од управата, од стручната служба, административната служба и наставничката канцеларија. Овие средства ги имаме обезбедено со помош на Министерството за образование и наука уште во ноември месец 2016 година, но се чекаше да заврши учебната година за да не се попречува изведувањето на нормалната настава. Од училишната управа велат дека посебен акцент во иднина ќе биде ставен на кабинетската настава. Досега во таа насока беа реновирани и опремени неколку кабинети за да се обезбедат подобри услови за практична настава. Се опремија и реновираа кабинетот по електроника и телекомуникации, кабинетот по козметика и кабинетот по физика. Целосно се преуреди училишниот двор, каде учениците го поминуваат слободното време во текот на наставата. Во стариот дел на училиштето целосно се реновираа сите прозорци, се ставија нови врати и подови во училниците, се реновираа тоалетите, беше реновирана и училишната библиотека, која истата се збогати со книги, како за учениците, така и за наставниот кадар. Во Гостиварското среднотехничко училиште учениците следат настава распределени во неколку струки: машинска, електротехничка, хемиско-технолошка, градежно-геодетска и козметичка.